Почувани граѓани, во рамките на нашата посета на пријателска Словенија, имавме прилика да се видиме со неколку бизнисмени. Дел од тие бизнисмени се луѓе кои што и веќе се во нашата земја. Со нас е представникот, господинот Игор Липникар, од Тафмак, компанија која што денеска ја сподели добрата вест со нас, а тоа е донесената нивна одлука да направат нова инвестиција за фабриката за акумулатори во Пробишти, во вкупна вредност од 25 милиони евра. За нас е тоа многу значајно, прво заради тоа што се потврдува да е една компанија која што скромно стартуваше во нашата земја пред неколку години, еве носи ваква крупна одлука за вкупна инвестиција од 25 милиони евра, која што отвара нови 70 до 90 работни места. Тоа само по себе представува потврда за севкупните наши политики, кои што значат прво отварањето на сите перспективи на Република Северна Македонија за интегративните процеси, но и на сите економски политики кои што ги водиме во државата, сите реформи кои што се случуваат во нашата земја, целата стабилност со која што блеска Република Северна Македонија, за нив представува дополнителна мотивација да донесат вакви одлуки. Јас сум среќен поради тоа што оваа инвестиција се реализира и во внатрешноста, за да го крепи и рамномерниот регионален развој на земјата, заради тоа што ни е значајно, посебно во источниот дел на Северна Македонија, каде што имаме и засилени миграции, ќе биде доволна мотивација младите луѓе да останат, да работат тука, да создават своји семејства, кое што секако е возможно, само ако имат и понуда на квалитетни работни места. Со тоа уште една се потврдува соработката помеѓу Словенија и Северна Македонија. Мене ми е драго што навистина инвеститорите, бизнисмените од Словенија се чувствуваат како дома. Ние имаме многу инвестиции од Словенија, ова само е уште една нова инвестиција, која што верувам дека ќе мотивира и многу други нови инвестиции. Овде сме за да одржиме политички средби со политичкото раководство на Словенија, да подпишеме и нови договори, да договориме и нови перспективи, кои што дефинитивно ќе бидат придобивки пред се економски, но и секаков вид на придобивки за граѓаните на нашите земји. Продолжуваме на нашиот интеграцијски пат кон НАТО и кон Европската Унија, кој што на крајот на денот е вредно секако за вакви настани, кои што значат инвестиции нови, работни мести нови, домашно производство ново, нов извоз, кој што ќе се случува нашата земја, заради тоа што на тој начин и го носиме и животот за сите во нашата земја.